Оваа диплома за освоеното второ место во државниот натпревар во рецитаторство е уште една потврда за високиот квалитет на учениците од Штипската гимназија „Славчо Стојмински“, кои години наред ги освојуваат највисоките места во разни сфери од науката, техниката и образованието. Овој пат, втор во државата во рецитаторство е ученичката од трета година Ана Манева. Конкуренцијата беше јака, веќе имаше ученици кои веќе имаат учествувано на овој натпревар и зеле некои од првите три места. Но сепак со поддршка од мојот ментор, Соња Шијаков, се спремивме добро и успеавме да го освоиме второто место. Освоеното признание, што е едно од повеќето во грстот освоени дипломи и признанија на Ана, и ја трасираа определбата во нејзиниот иден професионален ангажман. Но исто така ми дава и можност да конкурирам за државна стипендија како помош во моето натамошно дообразование. Поддршката е еден од темелите за успехот, особено ако е од училиштето. Во овој случај, менаџментот на гимназијата овој пат ја покажа безрезервната поддршка кон своите ученици, а тие за себе и на гимназијата и ги носат највисоките државни признанија.